во 2017-тата, 18-тата и на почетокот на 2019-тата година, ВМРО-ДПМНЕ беше под жесток политички прогон. Во тоа време имаше и отворени предлози од челниците на тогашната владеачка СДСМ за укинување на името ВМРО и тоа со закон. Замислете, во 21-виот век, но еве, 8 години подоцна, историјата е добар учител. Треба само да се постави прашањето: каде се тие, а каде е ВМРО-ДПМНЕ? Историјатот на ВМРО, подемите и славата, падовите и неуспесите, кризите и новите патишта, издигнувањето и новите победи и успеси. Тоа е тешкиот и трнлив пат кон 17 јуни 1990-тата година. ВМРО-ДПМНЕ не е партија без корен. Таа има славна, но и тешка историја.